Пред крај од денешното дружење во утринската на Телма, ќе ве вратиме малку години наназад, се разбира со еден хит од Студени нозе, а еден од членовите на Студени нозе, поточно Фиц, ќе се дружиме и ние гостин денеска во утринската. Но прво да се изнапееме и изнарипаме со еден хит, може од 90-тите. Ајде, жие малку. Решетки и бубачки, соба мала 2 со 3, сонце тоне, изгрева голтам прашина. Еве една година, никако не минува, само црна темница не ме бидува. Беше тоа преклани, добро го наместија, опинок си најдоа, му го сместија. Кај ти беше паметот, не ти чини сапот, зошто не размислуваш, стално се залеетува. Сила Бога не моли, кога ќе те задоволи, сркам што сум посолил, ја друг ми надобил. Тоа ќе го пуштиме, не се секира. Има простор секогаш за убав материјал и музика во нашата утринска. Да, ова беше, како се викаше ова песма? Опинок. Не, Опинок. Да, меѓу големите хитови од 90-тите на Студени нозе, да ги подсетиме нашите генерации. Опинок си најдоа, му го сместија. Му го сместија и сите текстови од тогаш може слободно да се пресликаат и да важат и за ова ново време. Некој дури и повеќе. Да, добре ни дојде Фиц. Добре најдов. Чекај сега да тргнеме вака. Баш ми е драго. Ивица Стојановски, Фиц, сме те гуглале во петокот. Фиц, како се викаше, сите да знаеме Фиц. Ни Google ретко може да те најде. По име и презиме. Ме пишува доле на YouTube, ако отвориш некоја песничка и во изведувачи пишува вокали, нели, гитара, продуценти, и вокал. Ивица Стојановски Фиц. Иначе, ако ме викнеш на улица Ивица, нема да се ми треба 2 до 3 секунди да сфатам дека мене ми се обраќаш. Да. Пошто нели Ивица и ја чекав, овој мене ме вика. Да, а сега уметничкото име го менеш. И односно додаваш. Имам ново, да. Fits and the Invisibles. И невидливите. Па добро. Сите се внатре. И Сури, и Лео, и Тоше, и Тино, и Љубо. Значи сите минати и сегашни мои соработници се внатре, у Invisibles. Да, како невидлив бенд кој што иде со тебе. Па добро звучи. Лео и кај нас е видлив, до душа тонец ни работи, не е денес на смена, ама од видливите, од овие што доаѓаат на работа. Поздрав и до Лео. Добро, Фиц, евоциравме спомени и сакам малку, нели секогаш природно доаѓа малку да се вратиме во тоа време, односно ќе го измучкаме тоа време со ова време ново, младите тогаш и младите сега. И како ти гледаш сега на овој нов правец, повеќе се во хип-хоп варијанта новиве генерации. Па нема мелодија, зборење, да. Момент што се несува до стилот. Повеќе е зборење денеска. Повеќе е зборење. Добро, и тогаш имавте што да кажете. Ама пеевме ние, мелодија имавме, знаеш. Да. Ти кажуваш и поготово кога ќе дојде рефренскиот дел веќе е милина од пеење, ме разбираш. Тие генерации од тогаш до ден денес, тие се некои се генерација моја, некои се постари, се уште доаѓаат по концерти и рипаат, ама сега плюс со своите деца на рамо и ги пеат истиве ствари. Тоа е феномен. Се уште се пеат и се уште сите наизуст ги знаат текстовите и на сите ваши песни. Ја ти кажам, преска концерт ми почнува мене денеска, ја го правам тоа уживо се уште, со тој материјал, една добра стара оставштина. И почнуваш од првата до задната ствар, си имаш пратња. Ти само најави се сега кога пееме пее смрти, ајде бенд и остави. И готово стави. И заврши концертот. Да. Но и убаво е што нели повторно функционираш така, односно нели низ годините функционираш така со бенд и се разбира пеење на сите овие хитови. Тоа се професионалци музичари што ме пратат онака зверски опасно. За да звучи тоа кој што треба да звучи. Така. Во ова поново време сега да те вратам. Како се гледаш, во кој правец и во чие студио создаваш? Добре, јас созревав сега и со годините малце и као човек, и као персона, и музички секако, и работувам со Венко Серафимов конкретно, со Давор Јордановски. Ете таа нова ствар е негова, ме погоди човекот. Кај Давор ја снимавме. Венко е у спотот.
Петар Христов ја обои со еден саксофон, еден добар блуз саунд, блуз манир. Ќе ја чујат сега за кратко, ќе ја видат, да, има време. Ме праша за новото како се. Да, па те шалтам. И затоа и ново уметничко име, нели, Fits and Invisibles и Емо и Fits, така ја крсти Венко. Така, плановите кон што се врзани, односно рековме, настапите ги имаш, но треба веројатно и полека да наметнуваш нова музика што ја создаваш, во кој правец гледаш и плановите во смисла на албум, обавезно. Одржување на оваа кариера, албум секако стилот нема да се задржам само на едно. Ете нека е овој мој камбек со малце сериозен пристап кон вистинската музика, кон вистинската вредност. Ете блуз материјал, добра емотивна блуз приказка со джез примеси внатре, со добар текст, ново уметничко име, ќе има тука и комерцијала за сечие уво. Значи се што ама квалитетно сработено. Да. Па затоа се тука Венко, Давор, Петар, цел мој бенд, поздрав до сите нив и така. Да. Ти доаѓа ли некогаш, да речеме, идеја да го вратиш оној стил кој што го правеше со Студени нозе во ново време со новите проблеми, со нов текст? Не може да го допреш тоа денеска во ова време, не време. Не е тој, како да речем, не е тој спокој. Тоа е исто како да ги вратиш Шекаве, Бајага или Чорба од времето, или тие бендови, или Лепи Сол. Не може, живееме во едно страшно мизерно време, никакво. Полно со нема емоции, све е негатива, све е некој негативен набој и затоа не излагаат такви песни. И затоа и младите денеска све се вака намрштени и пеат и кажуваат приказки, без мелодија внатре. Нека не ме разберат погрешно, тоа е сурова реалност. Реалност и еве кај можеме ќе апелираме нели малку да Значи пред некој ден го спомнав и Тупак на една друга телевизија, кај ваши колеги го спомнав Тупак. Кажуваше и он приказки внатре у текстот. Да. Ама имаше рефренски певлив момент, опасен, многу добар. Ти текнува на Changes, на Калифорнија, на сите тие. Значи има мелодија која што плови. За продукција да не правиме муабета, за муабетот внатре кој знае што кажува он, па затоа и го утепа и го нема више. Бог да прости, за мене е номер уно. Па после се 50 Cent и Eminem и сите други. Најдобри у таа бранша. А како успеваш да се носиш со новото време? А човек од тоа време се носам фино се носиш, убаво се носиш во таа смисла, во оваа другава смисла. Нели, време на социјални мрежи, дигитализација, ако не си на Инстаграм, на ТикТок, на социјалните мрежи, како да те немало, нели? Ова се старите. Да, ме има, направив и свој канал на YouTube и тоа е Fits and Invisibles, еве да се пофалам. Така убаво кажи, младите да чујат. Нека се претплати, вчера го ставив и спотот и све што е друго од мене што излагате некои концерти уживо ги ставив. Она со Венко и со Леа, негова ствар што ја отпеавме на Бели ноки, кажи ја од Джамбас, Скопје, Сарај, Матка и обратно, све е тоа таму да си го гледаат луѓето. Значи Инстаграм, YouTube, Facebook, се поред. Тоа се новите медиуми, да? Мораш. Ја бев малце хардкор за тие работи. Сите таа генерација тешко ја прифаќаат. Ама еве научивме како треба. Модерно време, сајбер времења вика слики библиски, Владко Патко. Не му иде, а памет вика народот човечки. Многу добар текст му е тоа. Владко Стефановски. Нека не мисли љути за ова Патко. Нема, зашто би се Па добро се, он така и го вика, надимак му е. Така, и само на крај, сакам да остане време да го погледнеме спотот, нели, премиерно на нашава телевизија и во утринска. Во која насока си сега создаваш нова? И те како? Добро. Како ти го кажав, тимот, Венко Серафимов, Давор Јордановски, Петар Христов и еден тон други мои соработници кои што и биле со мене предходно, а и сега па натаму. Така. Па ти посакувам навистина да тргне работава. Дечки, ви благодарам многу, се надевам дека ќе се врти, дека нема да оди сега премиерно и да остане да го фаќа прашина. Нема прашина, ќе го прибришеме. Знаеш како викаат во Охрид, ќе го прибришеме, цеца. Прашина. Ќе го пребришаме и ќе го пуштиме. Погледнете го, супер емотивна блуз приказка, така еден музички илјач во ова време не време. Тажно време не време. Ајде, верувам дека нели па ако зборуваме за тажно, ќе отидеме во некоја друга ваква варијанта, но дај да зборуваме за позитивни работи, за да создаваме позитивно и чекам уште нешто добро, позитивно создадено од тебе. Ќе дојдеме и ќе го промовираме заедно. Така е. Ајде, Фиц. Мој Фиц. Ајде да го видиме тоа парче. Чао, Македонија. Чао тути.
Befli pesna, befli nosač na zvuk. Ne, to ne bef jaz. To je sekogaš neko drug. Befli za nekoja vera somnež. Befli za nekoja ljubov kopnež. Befli za nekoja zavist poslastica. Befli na nekoja slika mačkanica. Nasmev nafli pravilno izmerifli se dovoljno. Znam nešto i ke projde. Have brat, nešto i se zaglavilo. Za site, barem taka ne učele što mi nalednite. Za pekolot i namerite znam. Ako grešam, ki prostite. A za drugo to neka mu misli. Se koji sam.